повторно во студиото на Македонија денес. Навистина ни е убаво разиграно во навистина весели бои кои што веројатно побудуваат позитивна енергија кај сите оние кои што ќе ги погледнат, ќе имате можност и вие да ги погледнете делата кои што се уникатни, единствени, што се вели рачна изработка и креација на нашата денешна соговорничка, девојката која што своите инспирации ги преточува во навистина убави дела кои што знаат да направат денот на сите оние кои што ќе ги имаат во своите раце да им биде многу поубав, поведар, а веројатно дека и токму таа така се чувствува изработувајки. Но за сето тоа ќе дознаеме од разговорот кој што следува заедно со Емилија Мишева Ставрова, или попозната како М. Елефански, името на незиниот бренд. Емилија, добар ден и добре дојде. Добро ве најде. Можам со М веројатно да ти се обраќам, затоа што така речи сите познаваат и повеќето од луѓето по твоето име М. Елефански. Да. Како се чувствуваш во нашето студио? Супер пријатно, како по дома. Да, и нас не е навистина пријатно затоа што ни донесе убава енергија и убави бои во студиото. Се надевам дека низ разговорот ќе дознаеме многу повеќе за сето тоа што значи брендот на М. Елефански, но најпрвен за самото име М. Елефански. Ете, Емилија Мишева Ставрова. Доколку погледаме Мишева, може би Миш е глушец, но Елефански е слон. Каква е случајноста тука да ете М. Елефански како име и како свој заштитен бренд го така? Прво, значи, М доаѓа од еден пријател, така ме викаше уште во студентските денови, како скратено од Емилија М, беше доста симпатично. А слонче, од мојата љубов кон слончињата, исто еден друг другар, он ме викаше слонче, дека сум имала, валјда, големи очи, али мислам дека друг атрибут, малце на сметка, моја сметка се позафркавам, дека за носот се викам, као дема, имам сурл, имам голем нос, и от тамо ми е М. Елефански, али ми доаѓа Елес, као со Ел, Тара, да, и така, као јас, слон, слоница. Да, навистина е интересно, сето тоа на убав начин да се вклопи и да застане како еден твој заштитен бренд. Верувам дека самото тоа допринесува да бидеш препознатлива помеѓу сите оние креативци во нашата земја кои што изработуваат рачни изработки. Мора по нешто да се одвојуват. Па, не знам, по стилот, по линијата, по илустрацијата. Мислам дека на почеток, негде почнав 2011 година, малце цртажот ми беше многу понаивен и помеланхоличен. Мислам дека ме препознаваа сите по затворените очи и по ненасмеаните фаци. И до тогаш мислам дека боја не користев, имав само по некоја деталче обравчињата, мислам дека тоа ми беше исто карактеристика за мене. Но после во текот, првпат ги отворив очите, тоа е многу интересно како се развиваше, првпат ги отворив очите на картичките што ги правев за нашата регистрација со мојот, за мене и мојот сопруг. А тогаш беше првата илустрација со отворени очи, а боја првпат кога се роди керка ми. Значи, во секоја фаза од твојот живот има по некоја промена која што може да се забележи на твоите илустрации. Да. Секако сето тоа има и своја символика, веројатно, затоа што детето ги донесе сите бои во твојот живот и тоа е нешто што знае да го разубави животот, а токму поради тоа илустрациите. Таа е таа љубов. Да. А љубовта ти ги отвори очите, кога ќе видиме, да, очекуваме некоја следна промена во твојот живот, како ќе се одрази на твоите илустрации. Може би како некоја твоја CV се сите овие илустрации. Па, мислам дека тоа, моите илустрации сум јас. Значи, тоа е толку искрено и никогаш не правам нешто плански. Никогаш не цртам со молив. Значи, директно цртам со репитограф. И тоа некоја движење, таа линија доаѓа од нас како од внатре кон надвор. И дури ни јас не знам што ќе се случи со цртежот. Нема никаков план, никаква стратегија предходно обмислена, така да не знам на кај ќе се води, на кај ќе иде, кај ќе се развива овој бренд, ама само во едно сум сигурна дека тогаш кога цртам, кога сликам, кога творам, тоа сум јас. Самиот мислам дека сум фасцинирана од самиот процес на создавање, кога нешто создавам. Кога започна тој процес кај тебе да го препознаваш, може би, како талент и како желба за отргнување од секојдневието, може би, затварање во еден свој собствен свет кој што ти го креираш? Кога беа почетоците? Па, на 27 години. Од секогаш сум била креативна, од мала многу цртав, сликав, ама бев мрзлива.
Барам така ми викаше мојот наставник по ликовно во осмолетка. Многу веруваше во мене и ме тераше, мислам, за да се вложувам во тоа, ама бев многу мрзлива. Образованието ми отида скроз во друг правец и мислам дека се открив на стварно на 27 години. И тоа во една вечер, мислам дека тоа ми беше доста депресивен период во мојот живот. И дури се дружевме со другари и цимери. И почнав да цртам и уствари го нацртав тоа што ми недостигаше во животот во тој момент. И тој прв цртеж беше многу шарен, преполн, едно ливче, мислам дека немаше ниту едно празно местенце. И некако така почнав, па после со да им цртам картички на мои блиски другари, па ставив едно албумче на Facebook, затоа мислам дека ја почитувам Facebook, социјалните мрежи. И така луѓе почнаа да им се допаѓа тоа што го работам и тоа ме потекна и така продолжив да растам. Да, сосема спонтано и неочекувано. Иако студираш графички дизајн? Не студирам тоа, тоа работам како графички дизајн. Така се открив и тоа ми е љубов. И нешто што сама сум се пронашла таму од првата работа. А иначе имам студирано новинарство. Колешка, значи. Колешка, да, и тоа одсек телевизија во Бугарија, на Софиски универзитет. А Public Relations ми е мастерот, ама така ги гледам некако многу сега, далеко. Сега тие не се дел од твоето секојдневие, да. Креативността сепак надвладеа над сите тие работи кои што може би во текот на животот ти одзеле доста време за да го завршиш факултетот и сите тие студии, но никогаш не се знае каде патот ќе те однесе, ниту можеме нешто да планираме, како што и ова сосема спонтано излезе со да. Илустрациите. Кус период за да се наметнеш на пазарот на креативци кај нас, но ете како се чувствуваш сега во тој свет, дали има доволно интерес за вакви изработки кај нас во Македонија? Има доволно интерес. Ние имаме, само немаме проблемот кај нас, а немаме куповна моќ. Пошто се познаени сме колку у нас не е длабок джевот и колку може според тоа и ние да си го вреднуваме и реално да си го оцениме, да си го оцениме трудот. Тоест, да има цената колку би била надвор од нашите граници и тука. Например, сега пред неколку, мислам дека нема месец дена, бев во Лондон. Значи, таму еден принт од А4 се продава од на 30 фунти и над 30 фунти. Кај нас е сосема незамисливо таа цена да некоја даде за еден принт. Веројатно ете самиот стандард кој што ние овде кај го имаме, ја наметнува таа цена, но љубовта надвладува и вие продолжувате да. И понатаму да работите да. И да создавате. Каде се гледаат најчесто овие ваши креации, илустрации? Ете, самата кажа дека Facebook може би бил таа појдовна точка каде што ти ја започнуваш посериозно оваа работа. Значи, најмногу по базари. И благодарам на луѓето што сте исто така креативци и што најчесто и они ги организираат базарите. Али сега еве јавно сакам да се заблагодарам на City Mall, што е една толку голема компанија, не подржи и тоа без никаков надоместок, 18 креативци. Па нека повели јавноста кој не гледа и кој не слуша од 3 до 5 ноември од 10 до 22 часот во City Mall во приземја од страната на Рамстор и се одржува есенски базар. Така, таму ќе можат одблиску да ги видат сите креативци да. Кои што земаат учество, меѓу униф и ти. Да. Колку време ти е потребно да подготвиш, може би, материјал кој што на еден базар ќе го прикажеш на клиентите, односно на купувачите кои што потенцијално би дошле таму за да земат нешто од твоите креации? Обично треба повеќе време, ама јас како мајка, како плусодневна работа, и то мислам дека жонглирам меѓу сите тие моја љубов и хоби и секојдневни обврски. Така да мислам дека за многу кратко време го спремам, ама имам непроспијани ноги. Баги, пошто мислам дека тоа треба да го направам од кога ќе заспијам керка ми,
а не заспива рано. Значи дека ти одзема дел од креативното време, но сепак веројатно голема инспирација пак наоѓаш од сето тоа секојдневно искуство кое што го имаш. Најголемо, значи најголемо. Дали мислам дека сега се што правам е никако ко украдено и во таа моја реалност. Посакувам денот да е некој 32 часа минимум. Али како да апетитите и соновите ми се поголеми, само треба да излезам од мојата комфорт зона, дефинитивно. Да. Ова што тука во нашето студио денеска ни го донесе е дел од твојата изработка и она што ќе се најде на базарот, кој што ќе се случи во следните денови во City Mall. Би сакала сега да знам, ете, ова се рамки на твоите илустрации, кои што може да красат ничие биро, може би во канцеларија, некој дом, тефтери, нотеси, тетрадки, беџеви, магнетчиња. Навистина интересни, пред се можам да кажам подароци кои што може да бидат подарени, колку наменски може би изработуваш? Доста. Доста, значи, луѓе се најмногу изработувам гифт картички. Значи со што се нацртани се само за одреден настан. Да, за одреден настан, да. Така да, да. Да, во последно време доста интересни се и тие покани за свадби, кои што се трудат младенците да бидат што поуникатни, поединствени, да биде нешто нетипично на оно што сме навикнати, таа и таа фамилија ги поканува гостите, затоа што ете ке се случи на вистина еден убав чин, низ една приказна да се поканат присутните, односно потенцијалните гости на свадбата. Колку за тоа пак имаш порачки? Па, сум имала повеќе, ама една ми е така најдрага и најмногу, мислам дека, најколоритна ја направив. И некак, пошто ми се познати луѓето, не толку познати или него се близки на мој близки луѓе. Ама не сум добила до сега толку многу нарачки. Мислам дека повеќе се овие нарачките за гифт картички, постери илустрации нарачка исто, за родендени и слично. Али за свадба отворена сум. Еве. Да, навистина би било интересно затоа што како што и самата велиш, може би треба и да се познаваат, да ги познаваш одблиску луѓето за да подобро ја фатиш приказната и да ја прикажеш низ илустрациите, но и некого што не го познаваш со еден разговор низ кафе, муабет може да се дознае многу и да се направи. Тоа обично им барам, да, им барам неколку клучни збора или музика или нешто нивно што е умилено. А мислам дека луѓето преку музиката најмногу можам да ги препознам. Од кои материјали ги изработуваш твоите уникатни производи? Еве, гледаме тука, имам и некоја чинија, еве, беџовите, боите кои што ги користиш. Значи, јас сум вака мојата микс медија, би кажала, зашто малце сум олдскул во изработката. Значи, цртам на рака, не цртам на таблет, например, а доста е поулеснувачко. Цртам на рака со репетограф на обичен бел лист хартија, после тоа го сканирам, па го дигитализирам и на крај го обојувам во Photoshop или Illustrator. Зависи. Керамика ми е нешто, една од две керамики имам направено, во керакамика, на прекрасна работилница керакамика. Керакамика се наоѓа во Чаршија. Многу интересно ми е и многу ми е медитативен процесот за работа, но едноставно не сум пронашла време. Тоа е еден недовршен проект што може да го видат гледачите е везот во Гергефот и мислам дека намерно ми е оставено недовезено за да ме подсетува за сите работи кои треба да ги завршам, а ги имам само во мојата глава. Навистина, веројатно големи идеи во твојата глава, кои што чекаат само на време да бидат реализирани. Да. Оно што исто така ме интересира е колку на овие базари кои што се организираат кај нас во Македонија, доаѓаат може би млади кои што сакаат и тие да пробаат да изработуваат вакви илустрации, може би да купат искуство. Колку си расположена да го пренесеш знаењето? Сум. Зашто некој за мене бил, бил расположен и посветил дел од своето време. Така да сум заинтересирани се и мислам дека има се повеќе и повеќе артисани во Македонија и мислам дека секој има барем една линија што го одликува од другиот, од изработка на накид, па од илустратори, од графичи и така натаму, така да има. Колку се познавате помеѓу себе со сите овие артисти кои што создаваат? Доста.
Доста. Мислам дека скоро сите ги познавам сега, што ќе учествуваме на базарот. Скоро сите, мислам дека тројца, четворица ни ми беа познати, ама ќе се запознаеме. И се подржуваме и кога еден ќе разбере дека е организиран еден базар, ги повикува другите и така. Мислам дека имаме супер линк. Дали се одржуваат вакви базари и надвор од главниот град, во останатите градови во државата, па да можете таму да ја прикажете својата работа? Не знам, не сум била поканета, сигурно, али... Ти ни доаѓаш од Богданци? Да, доаѓам Богданци, да. Твоето потекло да. Таму? Колку да. Таму ги имаат видено твоите изработки богданчани? Мислам дека само што може да видат си илустрациите што се кај татко ми во кафичат, пошто целиот кафиќе со мои илустрации, а друга... Значи дека е уникатен и единствен? Па нема многу, два кафиќи се останати во Богданци, пошто Богданци стана едно мало жално местенце, за жал, пошто сите се движат навака или надвор од Македонија. Да, за жал таква е ситуацијата, може би низ целата територија на Македонија. Жално е кога ова ќе се слушне. Ете како велиш, има навистина и убави места каде што би можеле да се дружат младите, но тоа останува веројатно само за празници, викенди и нешто кога ќе се вратат сите оние кои што се иселени. Го спомена и Лондон како место на кое што пред извесен период имаш отидено со делот твоите илустрации. Не со дел, само го посетив. Само го нема можност таму да ги погледнат? Нема, ја имав можност да ги погледнам нивните и да сватам колку значи, колку заработуваа таму луѓето од нашата бранша. Пошто постојат, мислам дека во секој еден дел од Лондон постои маркет и на тој маркет мислам дека не е ни многу комплицирано да си изнаймиш ко има тезга. И таму тие маркети мислам дека се најпосетувани не само од лондончани, туку и од туристите. Јас мислам дека го посетив не барем 4 различни базари, маркети, и мислам дека стварно е прекрасно, пошто мислам дека кога би отишла таму за еден месец би заработила многу пари. Од што зависи тоа, дали можеш таму да се појавиш, дали тоа треба да биде на нечија покана или пак треба можеби тука кај нас повеќе да се развие таа сцена и нашиот маркет на вакви рачни изработки да заживе, за да можат и нашите изведувачи, односно нашите артисти да се најдат некаде надвор. Па можеби мислам дека тоа е индивидуална работа и колку кој индивидуалец ти си запознаен и да можеш да се инфилтрираш во едно друго општество. Да, треба уште, мислам, нега сме као млада гранка и може уште да се развиваме и да се развиваме, но се останува прашање на време. Да, за се треба време, како била да му дадаме време на времето, може би и кај нас ќе се развие многу повеќе овој вид на уметност и ќе се цени доста повеќе, затоа што сепак станува збор за дела кои што одземаат многу време, многу внимание, многу труд и пред се вложува во сето ова. Веројатно дека голема инвестиција за еден индивидуалец да одвои дел од својот буџет за да започне со нешто со кое што ќе твори. Дефинитивно, затоа моментално работите што ги правам се ситно, преди тоа што не можам да се дозволам да вложам нешто повеќе, но мојата замисла, мојот сон е многу поголем, па се надевам да ќе можам да го реализирам во скоро време. Тоа сакам да правам и облека, и за деца, и така натаму, али да оставиме за... Чекор по чекор, да. Веќе едно кафуле опремено со Еми Елефантски во твоето родно Богданци. Да. Посакуваш ли може би некој таков локал во главниот град да биде среден и уреден точно од тебе? Тоа би било супер. Колку време е потребно за да се опреми еден локал, да се направат илустрации, посебни единствени, една приказна, веројатно, да се разврзе од самиот почеток до крајот? Па не знам за време. Значи, стварно не знам за време, пошто ова за татко ми си го познавам. Тој ми е татко, го познавам местото. И од време на време, пошто имам еден цит направено со картборд, со таква боја, и сезонски му го минувам цртежот со креди. И не знам, тоа ми е некако многу близко кога си го правев ја за себе. А за таков проект сигурно многу е битно каков ќе биде брифот, каква ќе биде идејата и времето за изработка, али мислам дека ако стигнам заби дека може за кратко време, пошто кога работам од љубов не спијам.
Да, и затоа да ги покануваме сите оние собственици на кафулиња кои што сакаат да бидат единствени, да ја побараат нашата Еми Елефантски, и ова навистина може да направи да сите оние кои што таму ќе го пијат своето кафе се чувствуваат позитивно. Веројатно дека може такви да бидат и шолјичките за кафе и сето оно што ќе се појави како декор, да, навистина е интересно. Се надевам дека ќе имаме можност некое такво кафе заедно да испиеме во некој од нашите локали. Оно што ме интересира, го спомена на самиот почеток својот наставник, кој што барал што повеќе и повеќе да црташ, дали имаше можеби средба со него, од кога веќе направи свој... Да, се сретнавме на една изложба во Богданци, кога му кажав, мислам дека стварно беше пресреќен, и вика, бе, ја знаев кога тогаш дека ти ке се вратиш на таа патека, и така го поздравувам. Фило се викаше мојот наставник. Поздравуваме ние наставникот и сите оние наставници кои што ги бодрат своите ученици да го развијат талентот кој што го имаат во себе. Никогаш не знаеме тоа каде ќе најде своја улога и своја цел. Ете, сега е базарот место каде што ќе ги покажеш своите креации, своите илустрации кои што се навистина интересни и уникатни. На самиот почеток ни кажа дека првите твои биле црно-бели, со затворени очи, и полека понатаму навлезе бојата со појавувањето на твоето дете, односно доаѓањето на твоето дете во твојот живот. Како понатаму ги црпиш приказните инспирациите? Во што гледаш? Чиви се овие ликови кои што ги гледаме на илустрациите? Најчесто сум јас. Значи, мислам дека повеќето, дури кога е лисичка, може да е автопортрет, и тоа доаѓа стварно внатрешниот порив. Значи, јас како се чувствувам. Неисцрпна тема ми е жената, девојката. Сега последната, ова што ќе го прикажам сега на наредниот базар. И сите тие експресивни емоции, и тага, и хормони, и пиеме. И така натаму, и така да мислам дека зависно од тоа јас како се чувствувам, тоа таква илустрација и се раѓа. Кој најчесто ги сака овие илустрации? Кој сака да ги купува, да ги подарува? Кои се твоите ценети потрошувачи? Па различни се, значи од помлади, постари, машки, женски, значи нема род, мислам тука, ама помладата, мислам дека помладата генерација, така помладата за мене, што е млада, да кажам, до 35 години, да кажам, и од 15-16 до 35 години. Така, тие ми се најдраги потрошувачи. А што е она што ти како креативец сакаш да го гледаш кај другите твои колеги, сите оние кои што се занимаваат со рачна изработка, што тебе посебно како уметник те фасцинира? Уникатноста. Уникатноста, и според тоа, не знам, секој едно парче, дали накет или нешто, кој ќе го видам, тоа нешто само за себе, така, внесувањето на парче душа од уметникот во нештото. Да се знае дека тоа е целосност е се внесел или внесла во тоа. Значи, да не е копикет, значи, да не е нешто што е веќе видено по интернет. А колку кај нас младите сакаат да бидат уникатни, да бидат единствени, или пак сите се слепо водени од трендовите кои што се на светско ниво пласирани? За жал. Да, тоа е трендовско. И не знам, овие младите генерации, што се, например, до 18 години, ми се, не знам, сите ми се копи-пейст. Не знам, со фиштачки ногти, со премногу шминка, со надградби на коси. Значи, се ми е тоа артифишување. Да, не можеш да определиш на која возраст. Да, дефинитивно, да, што изгледат многу постаро од мене. Али, сепак, има исклучаци. Има исклучаци, има деца и младиш со нивен стил, и не е битно каков бренд се облечи, значи битно е ти како го носиш сето тоа. Јас, например, обожавам да купам во секонд хенд. Тоа, така сум се навикнала уште во Софија, така да не е битно дали ја парчето го имам купено 1 евро и ќе го комбинирам со, не знам, со патика од 100 евра, или, значи не е битно брендот, битно е ти како го носиш тоа. Тоа се надевам дека се повеќе и повеќе ќе го сватат младите и полесно ќе уживаат во секојдневниот живот, и нема се да им изгледа толку скапо и толку драгоцено, затоа што добро знаеме дека сите тие трендови па и многу чинат. Опива конзумеризмот, опива, и мислам дека треба малце да погледнаме позади тоа, да не се купуваат премногу работи, значи може стварно да се помине со 3-4 работи и сите тие да се комбинираат, треба да помислиме малце на екологија.
А ја спомена и гардеробата и она што би сакала понатаму да го изработуваш и да го правиш. Колку за тоа треба да се одвои буџет и колку за тоа е потребна финансиска подршка? Има ли некој кој што ги поддржува овие вакви млади уметници кои што сакаат да создадат нешто единствено, уникатно и да го развиеш својот бренд? Еве, јавно поканувам, ако некој има и сака да ме поддржи, нека ми се јави. Не знам дали некој е стварно да ги поддржува, значи мислам дека Министерство за култура нешто поддржува, али мислам дека и возрастни граници има некој, сега пред некоја време баш прочитав дека беше некој до 29 години, јас сум на таа возрастна граница. Треба да се инвестира пред се. Сме имали некои ситни така проект, ситно проектче со пошто пред не знам пред 6 години мислам дека со другарка ми Милината Насова што го има брендот Атами, правевме, везевме маички. И тоа беше некоја ситна инвестиција од моја од незина страна. Се продаде нешто се заборави и така натаму, але сериозно, ако сакаш да направиш, мислам, блузони или тоа да биде цел во серија, треба се инвестира сигурно на почеток малце повеќе. Не можам се го дозволам сега во моментот, ама ќе биде. Но како што кажавме, чекор по чекор, се ќе дојде да еден ден на своје место и верувам дека и Еми Елефантски ќе стане препознатлива не само во Македонија, туку и надвор. Затоа може би пак и социјалните мрежи да помогнат. Колку тука пак се јавуваат купувачи кои што може би сакаат онлайн да добијат дел од твоите илустрации. Затоа што веројатно цената пак повеќе им одговара, да, ако е таму 30 фунти, малку и да спуштиш, повторно се они во добитка. Да, дефинитивно. Ништо го немам тоа за надвор од Македонија, не сум ги разработила, мислам, сите онлайн портфолија и така натаму, ама ми се јавуваат луѓе што ме познаваат, а што живеат, например, надвор од Македонија, така да сум пратила повеќе постерчиња на страна. А тука кај нас, мислам дека се уште не е толку научен народот за купување онлайн, пошто сака да го види, пред себе и да го допри, да го да му поверува на производот. Дефинитивно, да, така квалитетен и рачно изработен. Овој базар кој што ќе се случува е навистина убаво место, пред се како што и самата велиш, убав настан за сите вас кои што изработувате уникатни креации, рачни изработки, за да посетителите во еден навистина убав амбиент одблиску ве запознаат и одбарат дел веројатно од она што вие го изработувате. Па колку се спремни да платат и да купат и да си заминат со нешто можеби од секој штанд или пак бар од дел од штандовите? Се продаваат ли на вакви базари? Се продаваат. Се продаваат, навистина се продаваат, ако не на овој базар, барам, ако мене ми е успех кој ќе останам без визит карти. Искрено знам дека имало многу посетители, дека им се допаднало, не секогаш имаш пари да платиш, ама знам дека ќе се појави на редниот базар или ќе ме побара приватно. Колку ти си останала можеби пред некој штанд, некаде надвор од државата или пак овде, да погледнеш во дел од производот кој што го посакуваш, а да немаш можност да си го купиш? Па, во Лондон сега ми се случи така. Повеќе пати. Да, повеќе пати, али пак не останав без никакви сетници. За се во врска што си купив, беше во врска со Дејвид Боуи, што го обожавам. И, ама да, така имаш само ке се погледаш. А јас сум импулсивен купувач, така да ќе го погледнам еднаш во ред, значи паѓам во несвест, ама ми треба некој 5 минути да се совземам и да сватам дека тоа нешто, па не ми треба толку многу во моментот, може да се постаршам. Да, во однос на она што можеше таму да го видиш и во однос на тоа што тука се пласира на нашите базари, каква разлика има и колку нашите уметници, креативци се блиско до тоа ниво на сите оние кои што изложуваат таму? Блиски се. Блиски и спремни сме. Со ова на немање на толку доволно средства, мислам дека стварно се вложуваат уметниците тука кај нас и артизаните. Да, ние имаме често можност во рамки на Македонија денес да разговараме токму со вакви креативци, уметници кои што на вистина последното парче кое што го имаат, ќе го дадат за да направат нешто, за да создадат дело кое што ќе биде уникатно и кое што ќе остане препознатливо. Верувам дека понатаму ќе се подобри малку состојбата, дека ќе добиат што поголема поддршка и многу вакви базари каде што ќе може да се изложуваат и пред се да се продаваат вашите производи.
Се надевам и јас. И мислам дека ни треба еден простор, така некој си голем простор го замислувам, кај што ќе може сите уметници и артисани да се собереме на едно место и да има простор за секој да му биде ателие и изложбен простор. Значи тоа би било и да не треба да се плаќаат некои огромни кирии, туку да е нешто симболично. Да, вам ви треба едно вакво мало катче каде што сето тоа се. Мало катче и светол простор, значи светол ми треба. Би сакала местото кое што би продавала тука и да работам, и да има работилници, да има интеракција со потрошувачите, да тоа би било прекрасно. И поттик пред се за сите оние млади кои што сакаат да започнат вакви изработки. Имаме ли ние креативци кај нас во државата кои што секојдневно те изненадуваат појавувајќи се на социјалните мрежи со нивните лични рачни изработки? Па, има, да. Има. Се охрабруваат ли да ги покажат своите работи изработени на социјалните мрежи, да ги добијат првите коментари, критики? Мислам дека се охрабруваат, да, пошто можам да и многу луѓе се заинтересирани, пошто се повеќе добивам пораки, приватни пораки, како да ме распрашаат каде се одржуваат базари, дали они може да учествуваат на нареден базар, па јас само ги спроведувам кај луѓето што организираат, така да, да. Мислам дека се охрабруваат. Ема, јас навистина ти благодарам што денес во рамки на нашата емисија пред отварањето на базарот дојде да ги споделиш своите искуства и накусо да позборуваме за твојата професија. Јас би го нарекла ова, може би хоби или како ти го гледаш, љубов, да, кон создавање на вакви креативни илустрации и ќе ги поканам сите гледачи кои што сакаат многу повеќе да дознаат за Еми Елефантски, да ја заследат на социјалните мрежи, да бидат дел од базарите кои што се организираат, за таму покрај неа да ги запознат и останатите артисани кои што неуморно работат на своите креации се со цел да понудат нешто што ќе биде уникатно и единствено, а со тоа вие да се разликувате од толпата на народ кои што ги следат трендовите. Верувам дека ќе се чувствувате убаво кога покрај себе, на себе или во вашиот дом ќе имате нешто што само вие го имате, а тука Еми Елефантски и нејзините пријатели кои што тоа го прават и неуморно работат со многу љубов на таквите креации. Благодарам на вашата покана. Ви благодарам за гостувањето, а ние продолжуваме понатаму во рамки на нашата денешна емисија. Повторно ќе имаме музика и ќе се расположиме секако со нашите следни гости, последни за денешното издание на Македонија денес. Не сме имале можност во рамки на нашата емисија да разговараме со нив, за прв пат ќе дојдат во нашето студио. Станува збор за само Тони и две жени. Верувам дека добро ги познавате. Ова е една навистина млада група, некои 4 години се присутни на македонската музичка сцена, составени се од Антонио Ристевски, односно само Тони, на кој што му се придружуваат Марина Докузова и Христина Стојанова и со нивните настапи се навистина и тие уникатни и единствени на македонската музичка сцена. Затоа да го погледнеме нивниот последен настап,